Па, Арсим не смести овде и сега треба ние да го продолжиме буквално како што е насловот што ни беше муабетот, бидејќи ние претходно во Тиволи разговаравме доста добро, доста долго и како што и ти кажа дека потребни ни се минимум 50 сати за да се кажеме се што мислиме. Јас би сакал да кажам така од моја искрена гледна точка, кога јас првпат се запознав со твојата работа, со тоа што ти го работеше на времето. Тоа беше 1989 година, ја бев студент на академија на ФДУ 4-та година и по некоја случајност успев да добијам 2 карти за концертот на Јан Гарбарак и Еберхард Вебер, а таа случајност беше што некои политичари малку пред фестивалот ги откажале картите. И јас имав таа среќа и го гледав прв пат тој концерт и тоа беше пријатно и шокантно искуство за мене да гледам Вебер на бас и Гарбарек на сите негови саксофони. И тогаш прв пат се почувствував дека јас како жител и граѓанин на оваа држава, тогаш беше уште Југославија, се почувствував дека не живеам на не знам некоја далеко место на светот, некоја голема провинција, бидејќи имав можност да ги слушам приказните од Норвешка и од Германија, која успеа да ми ги долови Гарбарек и Вебер. И таа комуникација преку джез фестивалот со вистинските вредности што веќе беа навидом култивирани во светот, мене беше многу значајна. И би го почнал ова со едно големо благодарам за таа можност. Можеш ли ти сега некако да ни кажеш како, бидејќи ова е 89-та, ова е мојот прв концерт на джез фестивалот, кога и како сето тоа почна порано? Добро, тоа почна 83-та година, долга историја, годинава ќе биде 45-та година. Интересно е тоа што го кажа за твојата прва средба и чувството кој си го имал да се наоѓаш не во некоја мала земја, него некоја земја која ги нуди светските работи. И ова ми е интересно, пошто сиве овие години, а особено последниве години, луѓето кои се присутни на фестивалот, нормално има обично се 2 концерти, па има пауза, па ќе се напијат пиво, сите коментираат, ова се многу ретки денови во Скопје, да дојдеш на нешто каде се чувствуваш дека си не во Скопје, туку некаде во најголемите културни центри и градови во светот. Значи, ова ме подсети дека нонстоп го кажуваат сите и се разбира од целата историја. Има многу луѓе како и тебе кои го имале тој прв пат со доаѓањето и прв пат со некои средби, потоа и самите си ги продолжиле какви да се своите кариери. Меѓутоа, тој впечаток останал до ден денес, иако денес има сепак некакви разлики. Македонија од тогаш до сега има во многу што различности, плусеви и минуси, али, например, интересно е денес што тие што го доаѓаат го имаат истото чувство, доста од таа студентска генерација, и ти си бил студент тогаш, доста од таа студентска генерација и постстудентска први години ја има напуштено државата и тука имаме загубено доста од тој профил на публиката. Има многу кои студираат надвор и кои работат и кои не се отидени надвор за
од финансиски причини се разбира дека има и такви, него едноставно сакаат подобар третман и подобар живот. Дури ние имаме состојба, бидејќи фестивалот последниве години ја обично секоја година кажуваме правен како да е последен, има многу ексклузивност програмска. Тоа значи овде има многу работи кои не можеш да ги чуеш на други места, поготово обединети у 3-4 дена. Имаме, за разлика од порано, енормен број на странска публика која доаѓа не од комшиите само, него од подалечните земји. Мене многу ме погоди ова што кажуваш дека секој фестивал кога се прави со чувство дека ова е последен фестивал. Со тоа е погубно као чувство. Јас кога читам дека се промовира последната книга на тој и тој писател, викам луѓе, кажете најновата, не последната. И ја ова многу би сакал да го слушам најновото издание на не као чувство, дека е ова најновото издание. Ја би сакал да се надоврзам на моето доживување на тој фестивал, на тој концерт на Јан Гарбарек и бидејќи јас бев буквално као гледач, јас ги слушав нивните приказни. И на Гарбарек, преку неговата музика, јас слушав голем дел и го осознав уште еднаш албанскиот фолклор, посебно епскиот, во неговите мелодии на саксофонот, и тоа во мене, не знам како да го објаснам, стана некаков дополнителен мотив во моето образование уметничко, и понатаму во секоја представа или на филм, јас се обидував истото тоа да го направам. И во тоа време јас, кога се вработив во театарот, во албанскиот театар, тогаш театар на народности, во секоја представа, во многу успешните представи, као што во тоа го нарекуваат албанскиот театар као златната генерација во тоа време, бевме присутни на многу европски фестивали. Тоа значи, ние во тоа време имавме наша приказна, што можеме да ја раскажеме. Како што јас успеав да ја слушам приказната на Гарбарек и на Вебер, ние имавме представи, имавме наши приказни и учествувавме на многу значени фестивали. Денеска, јас имам веќе проблем како тоа да им го објаснам на моите студенти, што се случува денеска. И ме потикнало од твоето чувство дека го правиш последниот фестивал. Денеска, како ние се изгубивме во нашето општество, многу вредносни системи се пореметија и ние сега стануваме клиентела, консумери на некаква си псевдокултура или не знам што. Така да ова, ја не би сакал джез фестивалот да биде жртва на тоа. Па не, кога реков чувството на последен, тоа значи дека проблемите во неговите организации за кои не сакам многу јавно да зборувам, обично оние кои прават програма на овакво, очекуваат тамо кај што се обраќаат да им презентират што има на програмата, да ја представат програмата, а не да ги соопштуваат собствените проблеми. Меѓутоа, мислам, тие проблеми и каде се движи целата приказна во културата кај нас се такви да условите не се исти како што биле некогаш и односот не е ист на многу нивоа. Бидејќи ти го спомна Гарбарек и врската што си ја почувствувал, а не е неточна со албанскиот фолклор, тие крај на 80-ти години беа период во музиката на крупна глобализација. Тоа значи сите земји
почна да се отвараат, а беа прето отворени само на англосаксонскиот дел, на музика од други континенти. През се зборувам за европската публика. Јужна Америка, Африка многу, Далечна Азија, Јужна Кореја и така натаму. И од тука изникна едно меѓусобно влијание на музики кои потекнуваат од различни територии, па се спојуваат и даваат креативни резултати. Тоа беше едно, би рекол, траеше едно 2-30 години. Интересно дека токму джез фестивалите први почна да се отвараат према другите континенти, што, знаејќи отвореноста на самите джез музичари, не се разбира чудно го имало во многу случаи, тоа е и порано. Меѓутоа, со тек на времето, бидејќи јас сум тука секоја година, а и патувам многу, и по далечни земји, полека се гледа од аспект на таа музичка глобализација, падна интерес према и јужна, во Европа зборувам, јужноамериканската музика, и на африканската, и на корејската, кој е проект на економски кризи, на поготово кај нас во Македонија, затворањата на по многу полење и културни сами во себе, во сопствената земја, без почит што се случува во други земји, тоа е неспорен факт, меѓутоа има и нешто друго. Колку да и во европските земји пред се и англосаксонските младите се уште прогресивна сила, апсолутно е зголемен расизмот, односот према бојата на човекот, и тоа е еден процес кој трае. И ево те. И тој се осеќа и на други некои нивоа и други некои сектори. На сите, на многу нивоа, особено ова што го кажа дека се затворивме, ја би се надоврзал, одлучивме да се бидеме сами себе доволни. Не ни треба никакво отварање, затоа што отварањето бара и одговорност. Значи, не можеш ти да треба, за да раскажеш една приказна на некој меѓународен фестивал, прво треба да имаш приказната, второ треба да го имаш нивото, да биде во рамки на системот на вредностите на тој фестивал. И јас со истиот проблем се соочувам, се обидувам на моите студенти, на помладиве колеги да им раскажам какво е чувството на сцена, да се игра, да речеме, премиера, кога претходно имаш информација дека 6 селектори на меѓународни европски фестивали се дојдени да ја гледаат представата. Сега не верувам дека има меѓународни селектори што доаѓаат на премиерите на нашите представи, затоа што нашите представи се затворени во нашите авлии и тука сме си себе си доволни, со тие што се сакаме се гушкаме, со тие што се мразиме се плукаме и забораваме дека ги ништиме нашите приказни. Ние немаме веќе приказна што може да ја раскажеме надвор. Случајно Дритро Касапи, нашиот Дритро, кој е сега директор на Националниот театар во Шведска, организираше еден фестивал во Стокхолм кој се нарекува React. Значи, уметноста треба да реагира во односи на политичките случувања, иако јас мразам да разговарам за политика,
Но Дритро во едно интервју кажа нешто што баша бага ми остави силен впечаток. Он вика треба да се бориме за нашите приказни, затоа што бомбите што ги пуштат политичарите може да ги срушат куќите, може да ги срушат институциите, но не може да ги уништат нашите приказни. Ние мораме како уметници да се бориме со нашите приказни. Дали имам чувство дека веќе ние во голема мерка сме ги изгубиле нашите приказни поради тоа што многу институции кои треба да ги негуваат тие приказни или тие вредности духовни и културни се партизирани од политичките партии и веќе тоа не се цени. Дали Джез фестивалот има направено обид, пошто јас тебе лично те есапам за еден од најголемите борци против тоа чувство на провинциализација. Мене Джез фестивалот ме направи да се чувствувам граѓанин на светот, да бидам рамноправен, да имам можност да ги слушам приказните од Африка. Подобро преку музиката нема никако да ги комуницираш. Дали ние имаме ли уште надеж дека можеме да пласираме некоја наша приказна надвор од нашава авлија? Па секогаш мора да имаме надеж и сега тука има неколку елементи исто музиката да ја споиме и со ликовната уметност, со стојбите и со театарската. Прво, по распадот на Југославија почна нашето затворање во самите себе и дека самите сме доволни со величање на она што се случува внатре од поединечни проекти. И сега, друго беше, да го земеме театарот и филмот, кога една театарска представа македонска се валоризираше на фестивали во Нови Сад, вамо, онамо, филмски, Пула и така натаму. Значи имаше еден устар поширок географски простор за валоризација. Ние тргнавме од спротивното да се затвараме, особено за музиката, пласирање на слогани светско, а наше, дури и у случај кај што најголемиот број од тоа што се пишува дека е светско, а наше, не може да го помине Табановци, не го поминало. Иако ние не можеме културата и институциите во културата, пред се Министерството, од нив да бидат некоја светлечка звезда. Тоа е невозможно, значи, кога ќе погледнеме целата држава, не може да биде такво едно министерство, нити му се дозволува и да има потенцијал да биде една светлечка звезда. Една добра особина е што, значи, не зборам само за музичките, него генерално за уметниците кај нас, ликовни, театарски, било какви, секој од нив се обидува да стори некој максимум една тешко и можда и погрешно поставена институционална рамка која не стимулира, него дестимулира, али пак е, за разлика од другите дејности во државата, има повеќе живост во културата. Останува тука клучниот проблем, што таа живост и таа перспектива пред се може да ја донесат оние кои се во мнозинство, независните уметници, и тука е слаб односот на државата кон нив. Многу слаб. Ја мислам дека обично од политиката која зборуваат за нешто наше, надвор, што викаш ти, светско е наше, обично се употребува изразот нашиот културен амбасадор. Ако ги споредиме поединечно имињата, ние најдобрите наши представници ни се од културата, надвор. Немаме ни еден некој наш
наш политичар кој многу, да речеме, германците би сакале да го имат за министер. Додека наши уметници, германците можат да го примат во нивните редови и да допринесува во развој на нивната култура, тоест во нивната држава. Имаме разни примери, како Тритро Касап и Ацо Поповски во Словенија, што беше уметнички директор. Ја би се навратил, пак би сакал да те провоцирам. Втората моја средба со тебе беше кога јас работев тогаш во фондацијата Отворено општество и прв пат кога се среднава, јас ти понудив една касета со албанска традиционална полифонија. И да бидам искрен, јас очекував дека ти ќе прашаш што е ова. Ме шашри са твојот одговор дека многу добро знаеш што е тоа и го слушнавме кавалџијата, тоа беше ансамблот Лаборија од времето на комунизмот и ти го слушна кавалџијата у канцеларија кај мене и рече: Господе Боже, како ово можно, овој свири кавал као Џими Хендрикс, а претпоставам никош во живот не го слушнал Џими Хендрикс. Тоаш јас од тој ден почнав поинаку да те гледам, како еден многу отворен ум, како што викаме, татко ми викаше еден израз, човек со отворена душа, со голема душа. Големата душа мора да е отворена, велеше, не може да е стегната. Стегната е друго. И после тоа се случи дека ти го донесе ансамблот Тирана на Офест. Во тоа време, за жал, јас снимав во Берлин, не можев да бидам на фестивалот, иако се ми пушти порака, ти одговори за жал, но сум многу среќен. Како дојде до тоа ти да го донесеш ансамблот Тирана на Офест? Добро, тоа е моето долгогодишно следење на светската музика од, да не си ги откривам годините, од крајот на 60-тите години. Тука има една друга поента важна. Еве, ја да бидам тргнат на страна. Ние мораме сите да бидеме отворени и да имаме отвореност. Ќе ви кажам зошто. Затоа што Македонија е мала земја. И таа потенцијално културно има што да понуди. Вие знаете многу добро дека со словенците секој има пријателски посети и односи. Ја имам работено и уште понешто работам во Словенија на музичко поле. Имам огромен број пријатели кои ја обожаваат Македонија и они само обично коментираат: вика, вие имате право богатството и вашата културна е од аспект на музика почнува од половина век, од пред 500 години. А вика, кај нас целата култура почнува со Цанкар од пред 100 години. Погледите колку се стари нашите цркви, а колку се вашите цркви. Зашто е тука битна таа отвореност? Тоа го видов и по како се развија како земји Словенија, Балтичките земји, Естонија, Финска особено и така натаму. За нашата култура да биде почитувана во свет, мораме и другите мали култури, африкански, секакви, да ги носиме овде. Тоа е реверзибилен процес. Ја го имам искуството со некои македонски групи и фестивалот Офест, што го имал тоа значение и мог да ги однесе тие групи надвор. Ако сакаме да биде почитувана нашата музика и нашата уметност, треба да ги почитуваме и другите уметности на малите земји. Тоа е реверзибилен процес. Не е доволно овде да доминира англосаксонската култура. Тоа словенците одма по осамојавувањето го сватија.
како треба да се однесуваат и како да се отворат према целиот свет. Ја би рекол према сите приказни што од светот. Од 2004 јас тогаш само што го бевме отвориле детскиот театарски центар, нашиот култен проект и идеја со Дритро, Джиби и Бајруш, ти дојде на кафе, го виде просторот, се одушеви од самата идеја, од сето тоа во Чаршија, во бившото кино Напредок, кое беше порно кино, да се направи установа која ќе негира култура, посебно за деца. И у тој момент одлучи отварањето на джез фестивалот да се направи во нашата Чаршија, тоест во објектот на детскиот театарски центар со Куци Ергюнер. Тоа за мене беше едно фантастично искуство. Ќе го илустрирам преку еден пример, нормално бидејќи публиката уживаше, додека јас и ти бевме организација, малку околу се шетавме. Беше преполно, но фоајето беше преполно со луѓе кои седеа долу. Го отворивме вратата, улицата со качето беше преполно со луѓе што седеа и го слушаа тоа. И темата беше Ислам блуз, после албумот на Куци Ергюнер, Ислам блуз, пошто он пееше буквално речено со религиозни песни, суфи, неговата суфи музика. Мојот најдобар пример како тоа да го раскажам е преку нашиот сакан актер Ертан Шабан. Ертан Шабан беше во фоајето и како што слушаше музиката од внатре, он во ритмот на дервишкото удираше со главата од зид. И јас го гледам и доаѓам таму и викам че се повреди, пошто го гледам дека малте не беше изгубен. Го фаќам за рамо, го вртам, викам Ертан, што правиш? Он се сврте. Ја му ги видов очите, тоа беа негови очи, ама не беа само негови. И ми рече, професоре, сакам да летам. Имам потреба да летам, но не можам. И викам, да се лета, може и без крила. Крила немаш. И го седнав на скалите и он продолжи. Тоа беше за мене она сублимација на целиот концерт на Джез Фестивал, на целата твоја мисија, зошто Куци Ергюнер треба на неј да свири у Чаршија. Да, ама секи ти го свртам муабетот. Оба. За тоа што го кажа да се случи, беше потребен да има објект. И ти знаеш дека ја претоа и кога се градеше доаѓав тамо, го памтев легендарното кино Напредок. Нормално сум секогаш позитивно расположен према развојот на старата турска Чаршија, без оглед каква е сега и така натаму. Така да тука објектот беше повод. И сега ќе го свртам малку муабетот, затоа што кога пиевме кафе, пред малку те прашаш што се случува. Пошто тој објект беше револуционерен и преку потребен. А еве денес практично го немаме. Јас сега не би сакал да ти одговорам на тоа прашање, иако претходно да ти одговорив, ама да ми одговори, не ми кажуј зашто и што. Јавно јас сум се уште среќен дека во тој објект што ние го изградивме за таа намена се уште има театарски представи за деца и млади. Политиката тоа уште го нема отворено и се плаша да го отворат тоа прашање. Тоа не е наше да го разговараме, тоа, како што викаат старците, нека им служи на чест. Но ја би пак сакам да те навратам. Ти дојде го сакаш, ти, Оливер, го осети објектот и рече ова буквално сака Куци Ергюнер и Джез фестивалот беше голем насам се отвори во детскиот театарски центар тогаш. И тоа не беше ти да не беше со отворена душа, тоа не можеше да го осетиш. Ама сега пак ќе ти избегам од темата. Оставиме мене. Сакам да кажам нешто.
Значи, тоа била некаква инвестиција да се направи тоа. Инвестициите во културата. Без нив ништо. Ако ги нема доволно. А ги нема доволно ако направиме споредба со дури периодот југословенски период. Па чекајте, клучните објекти, културни и музеи се направени во тоа време. И джез фестивалот е настанат во тоа време. И МОТ е настанат во тоа време. И така натаму, и така натаму. МКЦ е направен во тоа време. Инвестициите по падот на Берлинскиот зид, по осамостојувањето на Македонија. Ова е една моја, сега ти го вртам муабетот, една класична теза која сакам да го кажам. Сум бил сведок повеќе пати како се развила една Финска. До каде стигна Финска, за која, ако се сеќаш оној армоникашот, нивниот чувен Кимо Похќонен, последен пат кога бев у Тампере ме однесе на пица и вика ти гледаш што е направено од Финска. Знаеш како беше Финска пред 20-25 години, 30? Финска беше тоа што Косово беше во Југославија. Така беше. Сакам да кажам следно, дека она што ние го пропуштивме во овие 30 години, пропуштајќи и многу други работи, тие теми не ги отварање е инвестиции во два сектора ја кои ги сметам за клучни. Така да успеа и Словенија, така успеа и Естонија, Литванија, Финска и така натаму. Инвестиција во два сектора, значи у тој преоден режим, култура и образование. Дури, кога ќе ти кажам дека клучно во култура и образование, тука дури мислам дека и здравството е надградба. Именно. Токму тоа. Дека е ова базичното. Се знае зашто образование, оти без квалитетно образование нема ништо. Финска немала никакво квалитетно образование, а сега го има можда и најдоброто во Европа. Најдобро. Без квалитетно немаш да имаш квалитетни ниту инженери, ниту ова, ниту правници, ниту ништо. Мора да е топ квалитет. Јужна Кореја исто има фабулозно. Образованието. А ние сепак, поготово со дисперзијата, успеавме да го растуриме образованието и да направиме вештачки квалитети, само хартија за политичари да може да дојат на работа. Културата, зашто е тука толку важна? Тука е важна културата затоа што еден тоа што ни е потребно менаџер голем, инженер ли, доктор, не е седно да слуша српски турбофолк или ова или она, или има општа култура. Затоа ние имаме за последица, особено последниве некои 15-20 години, да политичар, пошто се менуваат, нели, али тоа важи за сите, политичар или некој директор, управител од прв, втор, трет, четврт, пети ешелон увладан. Може да видиш некој од нив да влегува у книжарница да купува книга? Или да дое на театарска представа, освен ако не добил за премиера да биде виден. Нема тоа. И што сакаме ние? Затоа велам и културата е многу важна. Нема добар доктор со лош вкус. И не може да постои. И како последица на тоа, економски рипнаа многу држави. Тука има и уште еден фактор. Мора да признам како отидоа напред и Финска, и Естонија, и така натаму. Дигитализацијата.
Ама и кај нас се спомнува цело време дигитализација, дека е процес кој е потребен, ама зашто? И се разбира отварање према светот, у сите сегменти. Меѓутоа, со лош културен систем, пошто системот ние признаели или не е лош. Само еден податок да кажам. Тога нема нигде у свет. По националните институции бројот на вработени и превработеноста кај што не се иде на работа воопшто. Значи има ти си артист, глумец, има глумци кои воопшто не влегуваат у 5-6 години, аз имаат плати. Тоа го нема, тоа го нема нигде у свет. Сцена ги има на платен список. И тука стојат реформите. Значи не е ништо направено реформски со една сепак мала забелешка да во однос на другите сектори, бидејќи спомнав дека во културата доминираат независните уметници, сепак има одредена живост која е поголема него у другите сектори. Тоа значи да надоаѓачки писатели, нова генерација на млади писатели, драматурзи, ликовни уметници, сега за правење повеќе проекти од нив потребна една сепак посериозна стратегија и институционална поддршка. Отварањето или потребата, што ја мислам дека е повеќе од потребно, дека треба да се отвориме, ние како општество не се отвараме, мислам дека заради тоа што се плашиме. Отвореноста подразбира и одговорност. Мојот голем пријател Теки Дервиши во шега, кога ги разговараме за ова нашето тежнење кон Европска унија, дали сакаме ние како друштво, како општество да влеземе во Европската унија, он низ шега велеше, абе знаеш што е, вика ова. Тоа е исто како сите мажи да ги прашаш дали би сакале да поминат една ноќ со Моника Белучи. Одговорот е вика да, апсолутно. У последно време и жените да ги прашаш, одговорот е да. Но тоа не е ради тоа што ние како мажи, условно речено, можеме да и понудиме на таа Моника Белучи во таа имагинарна, фиктивна ноќ. Туку поради тоа што веќе знаеме или очекуваме што таа ќе ни понуди нам од тоа што сме гледале по незините филмови. Но ако вика, ако поставиш уште едно прашање, второто, дали би живееле со Моника Белучи? Дали некој би ја ожен, вика, одговорот е не. Тоа е стравот. Значи, ние сакаме да ни биде понудено тоа што мислиме дека ни годи, нешто ни прави добро чувство, но тоа што ние треба да го вратиме или да го понудиме, бегаме од таа одговорност. И затоа мислам дека во нашето општество се затвора, буквално како што реков во Авли, токму од тој страв. Не се отвараме заради тоа што ако се отвориме, утре денда треба да седиме на иста маса со, да речеме, со некои фински министри и треба да разговараме. Нашите луѓе кои не представуваат, за жал не се на тоа ниво, како што кажа, не може доктор да биде квалитетен, добар доктор ако нема вкус. Културолошки вкус. Мислам дека е страв. Да, што добро, тука и се сложуваме наполно со тоа што знаеш, тој страв е реална категорија и се однесува на луѓе најлошо што се влијателни и на позиции кои сте истовремено свесни дека немаат квалитет кој може да го покажат надвор.
тој страв гледаме дека сега не постои сепак на кај голем број млади луѓе и талентирани и така натаму, кои излегуваат надвор и успеваат. Тоа треба да се подржи. Талентот, младите талентирани луѓе се буквално она фамозното се нашата иднина. Тие треба да ги раскажат нашите приказни надвор. Но за жал, како што гледаме, младите таленти не се воопшто поддржани. Ти предходно ги нарече независни уметници. Многу е тешко да се биде независен во ова голема зависност од политиката. Кај нас, без иако ни е кажано да не збориме за политика, јас и неќам, но многу е тешко да се биде независен во ова опсада или опсада од зависност. Од се зависи од буџет. Еве, каква е новата едиција на фестивалот ако ти немаш буџет? Што ќе направиш? Па, затоа и спомнав дека за независните дека е клучно нивната организирана поддршка, истовремено и ке нив се во естравот и стануваат малодушни, ја има и ке за тој цел сегмент малодушни, едноставно дигаат раце, овде не може да се промени и нудат посла како последица квалитет на тоа, но сепак бар тој културен сектор покажува одредена живост, ама пак ќе кажам независниот дел. Една одредена живост повеќе ја има културата. Али потребни се крупни реформи, се разбира. Да не отвараме таа тема. Јас да речеме 2011 имав чест да бидам со филмот The Forgiveness of Blood од американскиот режисер Джошуа Марсон, бидам на Берлиналето во конкуренција. Значи да ги поминам сите целиот тој протокол од црвен тепих до пресконференција до сето тоа. И мене беше шокантно тоа што секој те доживува како рамноправен. Значи, твојата приказна е валидна, влегла, се селектирала во рамките на фестивалот и ти си дел од тоа што таа публика на тој фестивал има потреба да го слушне. И сега да се навратам на тоа што јас ги слушнав приказните од Гарбарек и Вебер. Кај нас, за жал, не можеме да го негуваме талентот, за да возможиме преку талентирани луѓе, приказните од овој регион, од нашата земја, од нашето поднебе кај што живееме, да бидат раскажани. Заради тоа што мораме да бидеме дел од некоја, мораме да облечеме дрес, па за да бидеме поддржани. За жал. Да, точно. Тоа е сосем точно. Што е исто и тука треба да се... Дали сме ние виновни, као уметници, еве да речеме, пошто и тебе сметам таков, што уметниците прво сами себе се предадоа. Буквално. Беа и изданици што ги викаме на својот талент. Со само да тоа уметникот кој ќе облече дрес на припадност на нешто, он е буквално предавник на својата мисија, основна мисија, од талентот што му е дадено од Бога. И веќе тоа е доаѓано на варијанта на Салиери и Моцарт. Така да, со тоа добива медиокритетот. И медиокритетите кои ќе се намножат, тоа станува војска и тие по некој by default нивно, не знам, као modus vivendi, оние се штитат многу меѓу себе и прават поголема група и веќе тоа оние можат и веќе го наметна као систем на вредност. Тоа е нивното е вредност, ова другото е лудо, сулудо, откачено, не многу јасно, неразбирливо.
Па овој дел и што го велиш и делот да во сите сфери меѓусебните односи се прилично комплицирани и не баш добри. У сите сектори, дал писатели, едно друго све. Тоа веќе е дел од нешто друго понеповолно, и што јас не го кажувам балкански менталитет, има се разбира, него за жал македонски менталитет лош. Као синдром. Како синдром? Не знам, јас мислам дека имаме ние многу да разговарам, али бидејќи овде сме поставени таму некои часовни кои треба да го следиме и не знам дали да привршиме, али јас сакам да кажам една изрека што често ја употребуваме во Тетово, да живее себепот, што Арсим Зеколи ни се јави на двајцата да се видиме и нашето што ни беше муабетот ќе продолжи да имаме здравје и имаме уште многу работи што да споделиме. Јас ти благодарам и беше голема чест што се случи оваа идеја, така оваа идеја на Арсим. После долго време ја и ти да поразговараме за тоа што не боли заедно. Благодарна и на тебе и на ние ќе си продолжиме може и пак да се појавиме. Благодарам, јас баш не сум многу расположен за јавни појавување и така натаму, меѓутоа чувствувам голема благодарност до човекот кој не покани обајцата. Себепот Арсим Зеколи, кој јас екстремно го почитувам и тоа на повеќе нивоа, следејќи ги неговите ставови, а за него е малку познато дека е екстремен познавач на музиката и нејзините кореми. Екстремен познавач. И памтам негови прекрасни есеи кои дури не беа сите овде објавени, дел беа на Косово и така натаму. Например, оној легендарен есеј што го спомнав кога влегуваме, зошто муслиманите мора да го сакаат блузот. The Root of Blues. Јас на моите студенти се обидувам, еве сега го замолив лично да ми го прати, пошто го имам изгубено, тоа за мене не е се, тоа е една вистинска студија за буквално за корењата на музиката. И јас истото му го кажав нему кога ми се јави дека јас одбивам да излегувам јавно, неќам, пошто у последно време сум повлечен и пишувам долго, доста пишувам и сум среќен со тоа што го правам, но кога ме праша дали со Оливер Белопета, викам сега, ова е тешка пусија, викам не можам да ја одбегнам, од проста причина што многу прво сакам да се видам со него, така и затоа реков да живее себепот, така да се надеваме дека ја и ти ќе ги продолжиме овие наши муабети. Ти благодарам многу, беше голема чест. Исто, благодарам.